Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колач со мандарини. За подготовка на овој десерт, потребни ви се следниве производи. Половина килограм мелени плазма бисквити, 800 грама мандарини, 200 грама ореви, 150 грама маргарин, 300 грама шеќер, половина литар неутрална павлака, 150 милилитри млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 40 минути. Во тенџере на оган ги ставаме млекото, маргаринот и 3 лажици шеќер. Мешаме со лажица. Откако состојките ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме мелените плазма бисквити. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Мандарините ги лупиме. Ги сечкаме на кругови. Во тенџерен оган го ставаме преостанатиот шеќер да се карамелизира. Непрекинато мешаме со лажица. Во тенџерето ги додаваме круговите мандарини и 50 милилитри павлак. Мешаме со лажица. На чинија за торта го ставаме страничниот дел од тркалезен калап за печење. Калапот го полниме со смесата од плазма бисквити. Врзнеа ги нанесуваме сечканите ореви. Тенџерето со мандарините го тргаме од оган. Круговите мандарини ги редиме во калапот. Во сад за матење со миксер ја матиме преостанатата павлака. Потоа и од изматената павлака нанесуваме врз колачот. Го отстрануваме страничниот дел од калапот. Останатата павлака ставаме во готварски шприц. Со неа го украсуваме колачот. Декорираме со еден круг месечинки и спирали од кора од мандарини. Декорацијата ја завршуваме со чоколадни трошки. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 40 минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете од понеделник на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!